Ова беше само воведен разговор, сосема кратка средба. Ќе имаме прилики и во Рим, можеби и на враќање да поразговараме дополнително. Немаме се разбира никаков исход од овој разговор, бидејќи беше едно пријателско пиење кафе и само разговори за тоа што се случуваше последниве 2-3 дена во Брисел. Знаете, јас реков и претходно дека оперативно разговорите меѓу нашите две земји ги водат владите, така ќе биде и понатаму. Се разбира, ние сме тука ако можеме да ја релаксираме атмосферата и да говориме за овој проблем кој постои во нашите односи последнава година со еден поинаков јазик. Мислам дека е потребно да направиме обнова на довербата и како пријатели да разговараме и за најтешките прашања кои во моментов на разделуваат. Јас се надевам дека наскоро ќе не сближуваат.